Најнапред благодарност до Демос, што ја поддржаа мојата иницијатива за изложбата «Достојни за споменот», кој почна 11. октомври. Тој ден го споивме со многу направено за Струмица. Значи, целта на «Достојни за спомен» беше да се потрудиме да ги извадиме сите оние кои што направиле нешто за нашиот град, односно кои што дали се од себе за да ја живееме денешнината, односно да имаме денешна слободна Македонија и слободна независна република Македонија и слободна Струмица, овој прекрасен град. Ние струмичани, односно луѓето кои што се потрудија за да ги набават сите овие фотографии, луѓето кои што се потрудија да ги извадиме од архивите на фамилиите, кои што навистина се заслужни за денешнината. Исто така им се заблагодарувам. Јас како иницијатор на оваа изложба, најнапред ми беше моја желба да видиме антолошки како струмичани ја поддржуваат како струмичани го поддржуваат овој проект. Наидовме на отворени врати, наидовме на многу искрени желби за да ни помогнат во оваа акција. Достојни за спомен се направо прв пат во Струмица, во кој што имаме некаде околу 30-тина заслужни борци и дејци за градот Струмица. Мислам дека тоа не е мал број. Од друга страна имаме честување и славење само на неколку 4 до 5 луѓе, достојни борци и дејци за Струмица. А со ова отворивме една плејада на повеќе борци, на повеќе заслужни дејци за нашиот град. Исто така, на 11. октомври се отвори и еден конкурс за фотографија, кој што е со љубов Струмица. На овој конкурс траеше 10 дена. На конкурсот имаше пријавено повеќе фотографии, од кои што на денешниот ден, на 23. октомври, денот на Македонската револуција, им ги доделивме наградите. Така да јас сум задоволен од луѓето кои што дадоа допринос, сум задоволен од одзивот на пријавените кандидати и пријавените фотографии. Во иднина, исто така, на моја иницијатива се надави на други млади луѓе, струмичани иницијатори на такви дела, ќе биде бројот поголем и ќе можеме да направиме една плејада на вакви активности. Во план исто така ние да направиме и една книга во која што ќе бидат опфатени сите револуционери, сите оние кои што помогнале за денешна слободна Струмица, сите оние кои што помогнале да можеме да живееме во едно мирно и демократско општество.